Најдобриот македонски каратист Емил Павлов во 2019 година постигна одлични резултати. Имав забележителни резултати, пред се бронзениот медал од Европското првенство во Гвадалахара, Шпанија, кој се одржа во месец март. Го продолжив тој континуитет на освојување на медали од европски натпреварување. И ете, пред два месеци го освоив и оној златен медал од Премиер лигата во Москва. Тука беше и петото место на Европските игри во Минск и можам да кажам дека ете, јас сум најуспешниот каратист за оваа 2019 година. Следната година тој ќе има пред себе многу важен предизвик – доаѓање до олимписка норма. Ова ми дава еден голем поттик и мотивација за во наредната 2020 година, која ќе биде доста напорна и многу значајна за мене, бидејќи ме очекува она најголемиот предизвик во мојата кариера, тоа е Олимписките игри во Токио. Па, до месец април ме очекуваат голем број на натпреварувања кои се исто така критериумски за исполнување на норма за тие игри. Павлов првиот настап за исполнување на олимписката норма ќе го има идната година од 24 до 26 јануар во Париз на Карате 1 Премиер лигата.